Почитувани, градоначалникот Стојкоски пред изборите се жалеше дека општината е превработена и презадолжена. И одма штом седна во градоначалничката фотеља, експресно најде приближно 10 милиони денари за 18 партиски вработувања. Во овие скандалозни вработувања е и ангажманот на старосватот на градоначалникот Драган Трпески, со што Александар Стојкоски директно ја злоупотреби службената положба, доведувајќи свои роднини на привлечни и влијателни функции. Уште посомнително е што старосватот Трпески е поставен на позиција советник за јавни набавки, преку кого ќе одат сите договори и тендерирања во општината. Ова е директен непотизам и во спротивност со Законот за спречување на корупција и судирот на интереси. Затоа СДСМ Ѓорче Петров ќе поднесе претставка до Државната комисија за спречување корупција да поведе постапка за да се утврди дали имало влијание на градоначалникот Стојковски на вработувањето на неговиот старосват.